Не дозволувајте времето да ве изненади. Затоа бидете навремено информирани со Метео Велес. секогаш чекор пред времето. Инфометео Велес, 20. август 2022 година, сабота. Ајде, дечки, полека, прибирете се накај дома. Толку од жешкото спарно време, па и убаво време да речеме, за оние кои што беа по базентите, покрај реките, покрај езерата, зборувам за Македонија. Меѓутоа, веќе навлегува нестабилна воздушна маса која што на повеќе места би направила и непогоди. На левото ќошово дека може да видите каде би имало непогоди. Значи, Скопскиот регион, нешто околу Тетовскиот регион, Пелагонискиот регион, Кавадаречко, како тргнало летово, ќе ги тера и понатаму, Кавадаречко и Неготинско, со нестабилно време. Само се надевам дека нема да биде толку силно како што беше, но нели ништо не се знае. Кога се кажува нестабилно време, треба да се очекува, значи, и на полошо време. Потоа северо-источните делови, Кривополонечкиот, Беровскиот, Кочанскиот, Виничкиот, Штипскиот и Свети Николскиот околу Ѓуриште, потоа Кратовскиот, Пробиштипскиот, Делчевско, Беровско, Пехчевско, јужно према Струмичко, Радовишкиот регион, до Иранскиот регион, исто така и таму би имало нестабилно време. Потоа нестабилно време околу Демиркапискиот регион, јужно према Кожув, па и Валандовскиот регион е можно да има нестабилно време, вклучувајќи го и крајниот југоисточен дел. Потоа, значи, ќе има малку пауза во текот на ноќните часови. И се надевам дека во текот на понаредните денови слично време ќе биде. Нема да има промашување на временските прогнози. Ќе има можеби и сончеви периоди, понекаде меѓутоа тоа ќе бидат пократки. На поголеме дел од државата гледаме дека ќе биде нестабилно Пелагониско, Кичавско, Гостиварско, Охридско-Преспанскиот регион, исто така нестабилно Велешкиот регион. Еве гледаме дека и во Велешкиот регион ќе има нестабилно време. Околу Велешкиот регион, источно, североисточно, према Ѓуриште, према Кочанскиот, према Штипскиот регион, потоа према Кавадаречкиот регион, према Радовиш, према Виница, ќе продолжи нестабилното време. Еве гледаме по вертикала и Кумановско, Велешко, Штипскиот регион. Нестабилно, значи, ќе биде и во понеделник, и во вторник. И среда исто така се очекува нестабилно време, и тоа на повеќе места доста изразено нестабилно време. И се очекува некаде до кај среда да биде поизразено нестабилно време, но јас би рекол дека и четврток би можело да биде нестабилно време на некои места. Така да постепено стабилизирање некаде од кај петок па натаму. Да, од кај петок па натаму може да има стабилизирање на времето, но сабота сепак е доста рано е да се кажува за наредниот викенд, меѓутоа можно е сабота да има нестабилно време, за да од недела времето биде повторно стабилно и порас на температурите. Значи, од петок натаму ќе има постепено порас на температурите, а во текот на понаредната недела температурите би се искачиле некаде и над 35-36 степен. А до тогаш ќе имаме доста изразено ниски температури за овој период од годината. Некаде температурите, значи, во текот на денешниот ден нема, меѓутоа од утре, понеделник, вторник, среда би паднале максималните и до кај 32, 30, па можеби и под 30 степен. Уште еднаш да кажам, внимателно на отворено. Метео Велес.